Lovačko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sodržini so ekološka komponenta vo sebe. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Лидија Зорба. Применета психологија за личен развој на умот и на телото. Едукација, тренинг, советување. Лидија Зорба. Вежбајте. Не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Победете ги обврските и динамиката на современото живење. Со риболовен поздрав Бистро. Според поздравот погодувате. Темата ќе биде риболовна. 90 години Вардар. Вардар, здружение на риболовци кои што секогаш се меѓу првите во повеќе работи. Но за таа тема и за тој прекрасен јубилеј ќе позборуваме со нашите драги гости во студиото, доктор Никола Панов, кој што е долгогодишен председател на Здруженијето Вардар од Скопје и господинот Кире Печијаре, портпарол на Вардар, а и на Македонската риболовна федерација во повеќе наврати. Господине Панов, прославувате 90 години јубилеј. Во ова последна година имавте и повеќе настани. Еден од настаните е купот Петре Прличко, а пред тоа и надпревар на хендикипирани лица во рамки на една прекрасна акција која што беше по риболовна акција, риболовен настан, подржан и од градот. Нешто повеќе околу Вардар и овие последни настани ретроактивно, а можете секако вие како професор да ни одржите и предавање. Нашето здружение на спортско-рекреативни риболовци Вардар прославуваше 90 години од своето постоење. Кој ќе се навратиме назад 90 години, тоа е многу, знаете. Многу. И може би еден факт не сте знаеле, дека Вардар после туристичкото друштво Југ од Скопје, кое е формирано 1927 година, е најстара, тогаш се вика обштествени организации, непрофитабилни, сега невладени организации, која што активно функционира. Кој има може, континуитет, во континуитет работи. Замислете колку е тоа, колкав долг период е тоа. Тоа е поврзување генерации и генерации луѓе кои што имаат љубов кон животот. Така е, љубов, чим имате љубов кон природата, значи имате љубов кон животот и обратно е сето тоа. Токму така. Е сега
можам да дадам еден кус опис, лична карта, како да кажам, за почетоците, бидејќи многу малце луѓе знаат за тоа. Еве, реков 90 години, тоа се случило на 26 септември 1929 година. Се собрале група ентузијасти. Имињата не им ги знаеме, им ги знаеме прекарите. Првиот председател се викал Брицо. Никој не му го знае името, меѓутоа тоа фигурира како Брицо. Вториот председател бил некој си Чакалот. Може би Чакаларов се презива или Чакаларевски, не знам. Тоа е интересна работа, така, значи, така ги знаеме, по прекари. Прекарите да. Буквално се вонвременски. Вонвременски се, да. Видите, имињата се забораваат, прекарите секогаш остануваат. Така да, после тоа, нормално се редат ни за председатели, не знам колку ќе имаме место во емисијава, меѓутоа е вака по-заслужни Марко Павловски, прв што го памтиме, без прекар, да речеме. Понатака тука е Душко Сандевски, Дуле, вие го знаете многу добро, бидејќи сте да. Чест гостин кај нас во нашето так. Сдружение. Па тука беше Пешич, едно време председател, сега е секретар во Македонската риболовна федерација. Герасим Костовски, еден од постарите. Па еве ја, мојата маленкост, да кажам, последниве 15-ти на години. Току времето брзо поминува, а да. Нешто околу името на купот Петре Прличко. Како дојде до името Петре Прличко? Чинам, Кире, вие ке ми кажете. Имаме поголем за спортот, за уживањето покрај водите во Македонија од името на нашиот доајен Петре Прличко. И за тоа, кога се фрли во воздух идејата за турнирот така да биде крстен, се разбира дека веднаш беше прифатено. И таа традиција се трка да со години, бидејќи јас исто така присуствав на тие состаноци, предложив водител на тие настапи да биде Игор Жамбазов. Нели, кај дедото таму, внукот, па нека тера так. Инерцијата. Меѓутоа, се слушнавме со Игор, Игор рече, бркај си работа, нека биде тоа во чест на дедо ми, ја имам 300 работи. Мене не ме и така, имам и континуитет так. И во таа смисла. Неколку пати сме се обидели да го викнеме, меѓутоа, Игор е, се разбира, звездата која што постојано е ангажирана. Така што, еве, јас со задоволство ги водам тие надпревари. Да, се сеќавам во ресторанот Имес беше првиот куп што го возобнови, да речеме, името практично на нашиот доен на актерството. А многу е тешко сега јас да зборувам како млад дечко да зборувам за нешто што има традиција да, од 90 години. Сите сме млади дечковци со долга так, километража. Да. Така, да. Со моите 70 му завидувам на професорот колку добра меморија има и како ги запамтил сите што биле легенди во ова друштво во Вардар. Меѓутоа, еве, малку да го олесниме ова одбележување на јубилејот, снимавме филм со Петре Прличко, што се разбира ми беше чест во таа плејада на артисти на тоа ние артисти да знаеме да речеме животни од артисти так. Што игра во тој филм беше Време води во режија на Бранко Гапо. Се стори филмот го снимавме 2 години, се снимаше главно во Охридско Струшко. И некако се погоди јас да го возам Петре Прличко од Скопје за премиерата во Струга. И сега Перица праша, вика, Кире, шо коло имаш да ме возиш? Имам фичо. Викам, добро ли ти е фичото? Викам, супер, да. Имаш тоа резервни гуми, нешто пумпи? Има, Бершичко, Петре, нема, добро. Дојди, земи ме и тргам и негде таму, кај Дебар, ми пукна гума на фичото, како шо е ред. И Перица вели, Кире, нели имаш резервна? Има, Бершичко, Петре, не се, Кире, отворам тоа, не, отворам напред, нели? Да, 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 фичо. Отварам хаубата, гума веќе дишана. И сега викам, Петре, добро, нели те прашав дали си подготвен, како изгледа сега вака неподготвен, и поменува албанец еден со трактор. И вика, о, Петре Прличко, бе, што е работа? Бе, пушти, вика, Кире, ми дојде со дупната гума резервна. Нема проблем, зеде тоа компресорот, тракторот, фуп, ја наду гумата и стасавме до Струга. Патем,
Прличко знае дека сум риболовец страстен. Вели вака, денеска ќе ловиме малку на ташма, а утре ќе те носам на еден терен, кај што за 15-20 минути ќе се изналовиме пастрамки за цел живот. Сја, човекот е личност, нели, морам да му верувам, како обично ние рибарите си подлажуваме помалку. И што риболов ќе биде тој... Тоа е резубавување на вистина. Што риболов ќе биде тој за 15 минути да се изналовиме пастрамки за цел живот. И тоа беше на шум, на мрестилиштето. Стасавме са бајлето, сега да стегнам малку приказната. Прличко фати прв една убава пастрамка, а ние стоиме на едно пракче, како П буквата кирилица, стоиме изсврлени во езерцето, вештачко. И ја фаќа пастрамката, вели, Кире, имаш вика чуварка, нели? Не, вечечко, Петре, не сум зел, викам чувар. Добре, бе, како фривар? А предходниот ден бевме на ташманувиште, ги скапавме бојниците. Беше моето друштво, Петре, за жал, не фати ни еден бојник, ама не ги утепавме, колко да му покажам, нека сум достоен за риболов со него. И вели, нема чуварка, нема чуварка. Шо, правиме и од джебот, вадам од фармерките, една кеса. Е, добре, барем кеса носиш. Ја земам пастрамката, ја ставам на пракчето, е толку тенко, како ова. И само што тргнав, Пери се вади уште една пастрамка. Држи, Кире, стави ова. Ги ставам двете, вади трета пастрамка. И кесава мрда сирота на тоа тенкото бетонче. И вика, каде? Па викам, па ја да фрла малку, да не ти избегат. Не, не, Шамурско реков, не, направи два чекора, кесава цела, абре, дебре, ете и го паѓа во вода. И јас скокам, нели, млад артист познат, не толку како него. Без дублер. Скокам и да фатам кесата со нога, да стиснам. Ама место страната кеше е отворот од задната страна. Како стиснав, трите пастрамки се вратија во вода. Мислам дека Прличко не бил поизнервиран во животот. Никогаш. И добро рече, ај, сега дојде газдата што е таму директор што беше, му вика, бе, вака и вака беше па, Кире ги врати рибите назад. Добро сега, ќе направам и наместо, нешто... И наместо извини, сега имате од Господ задача да ги водите кога можете, кога сте тука во Македонија, куповите Петре Прличко. Да, со вас. Ја скратам со поента. Не покажа каде да најдеме рибата, зашто се мрестеше тогаш, нормално. Мене би рекла, ти можеш само да го веслаш чамесот, а Прличко ќе фаќе. И си знафаќа Прличко на Чичко Петре. Абе, држи весла, држи веслава една да фатам сам. Не почестија со многу риби и ми кажа Петре една убава порака за мојата кариера артистичка, бидејќи сите од околу трчаа дечиња, албанчиња, македончиња, кој свене и сите викаат Чичко Петре, Чичко Петре, и вика, ти посакувам во животот да доживееш ваква убава слава, да бидеш познат и да си го тераш животот со сите врати да ти се отвораат. Да, убава поента. Еве и течат да се вратиме на Вардар. Убаво што го возобновивме повторно оној дел споменот на Петре Прличко. А сега практично еден ден пред купот се одржа во рамки на Urban Fishing манифестацијата поврзана со и со вашата 90 годишнина на Вардар, купот за хендикепирани кој што се одржа на истото место, да. Беше многу успешно реализиран и протече буквално во покажување на убавината, на спонтаноста и на лежерноста во една прекрасна атмосфера еден ден пред купот. Да. На самиот куп Петре Прличко, па колку екипи учествуваа, господине Паоно? Овака, 11, пред да преминува на тоа, да? Само уште нешто сакам да кажам за Вардар. Кој се кажав лична карта само за почетоците, уште да искористам уште две-три реченици, ако ми дозволите. Да, секако. Значи, Вардар таму некаде во 70-те години, од прво беше друштво, риболовно друштво Вардар, после преминува во здружение. Нели? Тука се здружуваат сите подружници, да кажем, од сите поголеми фабрики кои беа во Скопје, Алкалоид, Мак Петро, Усија, Цементара и така натака, Железница, Влеча и сите. И тога се формира, нели, здружение. И ние сме единствено здружение во Македонија, не риболовно друштво. Тоа сакав да го потенцирам. И уште нешто сакав да кажам. Кога сум се родил, ја далечната 1952, значи, од Кире, три години сум... Некоја нијанса. Некоја нијанса, помлад. Тогаш е формирана и риболовната федерација, нели? Е во риболовната федерација
ние сме партиципирале. Значи главен партиципиент беше Вардар, понатака Пастрънко Струга, па беше Црна река од Битола, Била, значи, така ме кажем. Понатака Бабуна од Велес, Мамец од Велес. Пастрънко Струга. И ми се чини, така ја кажа в Пастрънко, и ми се чини Македонка од Штип. Да, и тогаш се формира таа, денес, да кажеме, денеска е таа Риболовна федерација на Македонија, нели? Македонска Риболовна федерација, тоа да, што е денеска. МРФ. Тогаш, да, МРФ, тогаш се формирала таа Риболовен сојуз на Македонија. Да. И Вардар партиципирал и бил еден од иницијаторите да се формира тој сојуз. Да, секогаш како спомнам, вистинско здружение, буквално да, здружение. Ние масовно со по 10.000 члена сме биле тогаш. Најголемо. Па и сега имаме 6.000 члена, сакам да кажам. Колко редко. Колку сме сега членови? 6.000. Сакам да кажам дека ниту една невладина организација, не само во Македонија, туку и пошироко, нема толку членови. Да, сериозна бројка се и добро е што и обштествените да речеме структури кои што и тоа име и задача ги препознаваат веќе ваквите здруженија, да, односно и риболовците како да, сериозна категорија луѓе, а сега како што одат доаѓаат избори повторно. Немој само за гласа. Пак. А оној вториот дел рековте она прашањето што ми го поставивте пред малце. Да се навратиме токму да, на купот, колку, сака, на купот да, конкретно. Да, еден капек да, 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 сега, сегашността. Да, купот, многу добро се совпадна. Тој беше 10 години благодарение на Кири, така рече Кири, дека го крштивме по негова иницијатива, како портпарол на друштвото и на федерацијата. Петре Прличко, честна, нели, бардот на македонското глумство, да не повторуваме често пати, кој беше и личен пријател со мојот родител, кој беше па и он риболовец, па јас се заразив од нив како дете. И од 67 сум во Вардар, да, добро не е битно. И сакам да кажам, како не е битно, од 67-ма, тоа е долга километража. Да, долга километража ја ми извртено, сеќа врата. Се совпадна со 10 години јубилеот. Значи 10-та година го правиме како Петре Прличко, иначе е традиционален, 70-та година се одржува, кој беше 11 октомври порано, и во честна. Првата пушка што пукнала на почетокот на македонското востание за ослободување, сега си го нарекуваме да, Петре Прличко. Да, го трансформиравте во трансформиравме и сега сака да кажете на убава фигура. Да ви да кажам за нешто за надпреварот или надпреварот. Подосна малце за тоа. Надпреварот. Може и подосна повеќе инсертике од туку зборот беше колку екипи бидејќи интернационален, беа 11 да интернационален. Вие кога што кажете на почетокот да спонзор оваа година ни беше град Скопје, мора да го истакнем, и други многу спонзори, Централ парк беше спонзор, приватни спонзори, па и ние сите ентузијасти сме спонзори на некој начин, сме вложиле по нешто, но главен спонзор беше собрание на град Скопје и имаше 11 репрезентации, односно екипи. Екипи, сега може теренот, добро, ние го припремивме, тој терен е за 10 екипи, ние го припремивме за 11. Имаше од Косово, имаше од Србија две екипи од Ниш, од Бугарија не може да дојат, они има овај надпревар, финалниот надпревар за светското првенство да, беше. Еве веќе течат инсертите од отворањето, токму се виде една голема масовност, многу екипи. Да. На вистина и времето се погоди. Перфектно беше времето. И се знаете што, сега на пример овде со Бајла рано немаше многу посетители, меѓутоа некаде таму околу 11-12 часот тоа беше препуно со туристи, за живеа паркот, паркот, така паркот, како што личи за викенд. Да, баш како што личи за викендот и не само тоа, туку токму преку риболовот буквално му дадовте душа на паркот така. И она што се случува практично во езерцата така, или оној така, риболовен порив, секој што го има, секако заигрува срцето на секого. Така, кога некој ќе викнеше дека фатил риба, сите присутни... Аплаузи, да, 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 да. Дури треба да... На отворена сцена. Така е, така е. На татковци, на и младите мајки да, требаше да им кажеме да, полека гледате да, си ги децата, доста гледате да, во риболовците. Да, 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 да. Буквално. Прекрасно беше. Имаше и улов што е многу битно. Еве гледам сега на ова лов и риболов емисиве што идат преку на тој канал. На тој канал да речам. Има некои првенства со по 30-40 екипи на некои огромни езера, по 2 кила, по кило и пол првациите си така. Некаде има и голем улов, така, меѓутоа овде имаше и сериозен улов.
Ние предходно заедно го порибивме езерото со преку 250 парчиња. Иако како да краб, се прекрши еден дел од надпреварот имаше риба, а не за од стазата, да кажеме, онаа северната стаза јадеше овој пат, овој беше активна рибата, за разлика од противната јужна каде што па инаку секогаш било обратно. Меѓутоа риба си риба, не знаеш кај ќе отиде. Таму извадија повеќе риба, додека. Меѓутоа по друга страна по првациите од Косово они беа на прво место, една екипа многу јака, екипа подготвена. А они па беа на јужната страна, тие беа први, додека вториот и третиот беа од противната страна. Двоекипно зборам, токму така и преварот. Од Вардар Иванчо, Иванчо од Вардар од Макпетрол многу се доближи до па, првите. Па тука беше на но... он беше вторна стаза. Она така, најнеблагодарно да, место го освои четвртото. Четврто, да, да. Иначе е прекрасен одличен риболовец. И во принцип не имаме многу добри овој спортски риболовци. Вардар се од секогаш е расадник на па, спортски да, расадник, риболовци. Да, да. Кои што се буквално шампиони и во репрезентацијата така, на Македонија така. Се повеќе инволвирани и јачинат. Кире, од ваш аспект, ретроспективно гледано, што би кажале за одржувањето на, на Петре Прличко куповите? Во живото сум настапувал на секакви сцени, на секакви манифестации. Во пракса, кога се работело за хумани настапи, некако немам срце да, да бидам меѓу тие хендикипираните и некако избегавав. Последниве години, на овие турнири, каде што се хендикипираните, вие не знаете какво расположение да, има меѓу надпреварувачите. Така е. Нема, човече, сите ние имаме многу повеќе комплекси, што се сметаме за нормални, отколку овие луѓе. Такви шеги си прават меѓу себе. Такви зафрканци, зашто тоа е посоодветен термин. Так. Значи, закачки меѓу себе, да, просто да им завидиш како убаво си гледаат на животот. Како убаво да имаат поглед на, на животот. Па и во тоа е поентата. Значи, ете, тој хепенинг, манифестација. Може би рибовото е оно што го дига тој урбан морал, фишинг, да. Буквално да. Ги поврзува луѓето со пасија. А пасијата е таа што сите не поврзува, без разлика на тоа кој од каде потекнува, кој како е, како е во својата физичка изграденост, кондиција, што се вели, и кој, во кој слој од обштеството е. Сите имаме една пасија која што дава за право да го остваруваме инстинктот кој што буквално значи живот. Или порано значил живот, а сега го чувствуваме како живот. Нешто буквално. Што мора да се каже за надпреварија. Бидејќи ние сакаме да ги тегнеме рибите, за мене најдраги ми се оние риби што ми избегале. Бидејќи можам да ги тегнам колку сакаш. Меѓутоа, овде на надпреварите се се гледа, па дури се снима. Да, значи тука лажга нема. Затоа како... ние не се надпреваруваме. Так... како завршува надпреварот, кантарот покажува кој е првиот, кој е најдобриот и колкави се примероците што се уловени. Интересно, интересно и оваа година, бидејќи имаше буквално шампионски екипи, се гледа и по опремата, штекови, кои што се професионални, кои што вредат и така, повеќе илјадници евра, значи се повеќе и повеќе се осовременува овој спортски риболов. Но треба и вежбање. И вежбање треба повеќе повеќе екипите. Многу треба да ги натерате да вежбаат. Само да избегаат од дома. Имаше сите екипи беа многу добро опремени. Овие од Косово што дојдоа ме запрепастија, они од Швајцарија некоја опрема донесоа, ами нашите не беа лоши, нашите имаат исто прилично добра опрема. Да, да. Сега немаат кога французите и така натака или некои други екипи, на, бидејќи нели идеме на светски првенство, може тоа ќе таа тема ќе нели зачнеме во текот на емисијата. Така да, косоварите може би имаат малку стаж, малку риболовечки, меѓутоа за многу кус период толку напредна долу, да, и во однос на риболовната опрема, а бога ми да. И со вештината. Да, да. Па веројатно во Швајцарија дел од нив престојувале па, и оттаму риболовните па, искуства. Па тоа е едниот ушто, таму дојде замисли, од Швајцарија дојде се надпреварува на, на овој наш куп. Колку големо значење ми придаваат на овие купови, видите. Дури му конкурира на еден ваш член Зоран, овој така Зоки Кожухаров кој да. Што вози за секој куп од тоа е од Будимпешта доаѓа тука. Доаѓа. Да, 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 тоа е, тоа е зараза, човече. Ете, тоа е пасија. Нема. Пасија што значи, и нема што тука. Тој е еден од најдобрите риболовци во Македонија, кој што и најголема километража поминува за да дојде на преварот. Да, апсолутно. Да. Е, сега, тука е
треба ќе го спомнам и Сашко и брат му се, не знам. Да, Сашо Кожухаров беше селектор и селектор, на Македонската регулана федерација. А и секретар беше на, на овај федерацијата еден период, односно на нашето друштво на федерацијата. И често сега... тој ги наоѓаше средствата да, за работа. Да, ги наоѓаше средствата, мислам, не е коректно да се спомнам. Сега не е толку активен во овие обществени действувања. Да, но... Сима своје зерце таму, меѓутоа редно да. И некој да го спомнеме, нели? Да, па да, веќе Зоки го спомна. Толку така и секако, па во негово време и се воведе Штекот, тогаш беше председател така, Мишко Христовски така, на федерацијата, Штекот како риболовна опрема која што е задолжителна за Лига над преварите. Имаше две први лиги, исток-запад, или две втори, а една прва. Една прва и две втори. А потоа се фузираше сето тоа, се трансформираше согласно условите и секоја чест... И финансиските средства, нормално. Меѓутоа, сепак, лигата е одлична наша. Сакам да кажам, лигата е добра, сите надпреварувачки, кои што кажат, имаат опрема професионална, нели, Штекот, опрема така, чини преку 4-5 000 евра опремите, чинат, нели. Еднаш ка на еден од нашите надпреварувачи, на еден од предходните купови минатиот ми се чини, ја заборавил опремата, отишол, отиде во кола, дур се врати, некој му ја открадна да, на гегец. Да, голема, гегец, голема свота. Мислам, голема свота на твари, тоа е трагедија, но тоа е тоа. Тоа е тоа. Тука ќе направиме една мала, мала пауза, па потоа ќе го продолжиме разговорот. Значи, по малата пауза, повторно ќе се вратиме со еден... прекрасен јубилеј кој што има многу теми да не потикне да раскажуваме. Ловечко око е телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Лидија Зорба. Примената психологија за личен развој на умот и на телото. Едукација, тренинг, советување. Лидија Зорба. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Победете ги обврските и динамиката на современото живење. И продолжуваме со риболовот. Секогаш се продолжува или со лов, или со риболов, и со прекрасен престој секако во нашата македонска прекрасна природа. Конкретно, темата е 90 години Вардар, прекрасен јубилеј, за кој што разговараме со доктор Никола Панов,
председател на Риболовното здружение Вардар, и господинот Кире Печијаре, портпарол, вечити портпарол. Значи, да, не, ке трае тоа уште. Нема да го пуштиме. Се дури во Македонија. Да, не го пуштаме да мрне. Во однос на 90 години, ние спомнавме, знаеме личната карта веќе на Зруженијето, но конкретно за настанот 11 екипи дојдоа, интернационален е купот. На некој начин мора да тргнеме, да речеме, од крајот, еве, да направиме еден камбек. На крај се виде таа прекрасна организација дури и во признанијата, наградите. Наградите беа богати. Вашата организација и во содејство со значи со Риболовната федерација, Македонската риболовна федерација, и од вашето председателство прекрасно го изодија над преварот, го реализира. Со кој соработувавте најмногу? Значи, пак би кажал, сепак мора да спомнам дека како председател на тој организационен одбор кој што го организираше конкретно овој куп, овој јубилеен куп, беше Горан Суцуловски, и он е еден од најзаслужните. Значи, тој ги обедини сите активности? Ги обедини, така се договоривме на управниот одбор, така да многу успешно тоа го обави. И обезбедивме, како што кажав пред малку, благодарение на фондот што го имавме од собранието на град Скопје, богат фонд награден за рибарите. Тоа се виде на крајот за овој најуспешните, нели? Меѓутоа, не само што беа богати наградите... Тоа е ситница за град како Скопје, да, тоа е ситница, но за меѓутоа, за нас е голема работа. За нив е, може би, ситна, меѓутоа за нас многу голема. Но затоа и направивте поголема работа. Буквално го имате претворено централниот дел од паркот во спортски рекреативен центар и на вода активности и покрај вода. Така е, така е. Еве, можам да потврдам, еве, Кирија тука, кога уште не беше Петар Прличко купот, што се вика уште порано, пред да се одржи, тој, пред да го одржуваме купот, обично до 11 октомври го одржевме, како и сега. Некогаш, може би го одржеше порано некој ден или подоцна, не е битно тоа. Таму од шприцови, од час, скршени шишиња со алкохол. А, беше длабока джунгла? Пивски, джунгла беше длабока. Да, имаше дискотеки околи и ама тоа, не, ама тука што не наоѓавме, ние моравме да се обереме по 5-6 кеси. Од, не бе тука на клубите, што дека далеко тоа никој не... И сфрлавме ѓубриња, шприцови, за да не се обрукаме кога ќе видат надпреварите. Морате да расчистиме со некој работи. Чистиме, чистевме два дена. По два дена унапред чистевме. Се е претворено стварно во еден спортски рекреативен центар, абсолютно, да кажеме. Езерото, нели, како и што, сами што знаете, се порибува, тука се чува езерото. И сега имаме една иницијатива, пред некој ден во разговаравме дел од управниот одбор. Целосно по едно 2-3 години го забраниме за риболов, без разлика што и сега риболовот е да се фати, да се фрли, значи фати, врати. Така, фати. Сима некоја цена 100 денари, секој може да излов да прави, да лови рекреативец и да ја врати рибата. Меѓутоа се сакаме едно 2-3 години, бидејќи доста риба порибивме и многу млада риба имаше, ситни риби, сега тоа многу ми направи големо задоволство. Да, има успешен брест во оваа сезона. Брест, многу успешен брест. И сакаме, видите, да го зголемиме тој рибен фонд, нели, го заштитивме од двете страни езерото, кој што беше и пред да го чистиме со решетки, да малите да можат да бегаат и да доаѓаат, да влегуваат и излагаат, да поголемите не, така натака. Матиците да останат во езерото. Матиците да останат. Има кајаци, секој може тука да се рекрира со кајаците, кога се направи тој, како да кажем, објект таму, Централ парк, многу го функционира. И е многу убаво место се облагороди за самото место и цел, се повеќе и повеќе. Да. Па практично, да, како и во природата, и во паркот, така риболовци се тие што го чуваат местото. Абсолютно, така е. Го чуваат и го облагородуваат, така, односно, секогаш активноста покрај вода ги спречува оние негативни појави кои што пред појавата на ова риболовно движење за, така, паркот практично, така, урбан фишинг, сега што го препозна и градот, практично го чистеле. Има една нијанса што ја заговараме последниве, така, години, а тоа е како најмладите да бидат вклучени. Значи, без некоја посебна членарина, без некои посебни правила, што повеќе млади да ги приклучиме во едуцирањето, во уживањето во оваа рекреација, така што сигурно ќе ни биде драго
кога ќе видиме дека најмладите околу нас ќе не замолат да им врземе јадичка, да им кажеме дел од нашите искуства. Па и ги гледаме и сега е буквално шампионите на Македонија се тука и можат на тој дел практично да се учат буквално изворно од шампиони светски искуства. Така, да. Да не учат од дилетанти, од најдобрите. Таму има, нели, во објектот има пет стапа, трски за млади деца, кој сака може да... И на располагање да, има инструктор во секој момент. Тоа не е платен инструктор, нека дали е тоа Петко, Трајко, Станко, сега од задоволство, од задоволство од нашиот од Вардар, што си се движиме таму, стално има човек кој што може да им покаже како се врзува јудица тапа и така. Во Србија во школите има риболов, по некои од школите. Има. Да, се повеќе и повеќе вела. Место дога и да риба да фаќа. Да. Пример кажувам. Па знаете како? Буљату овој во Србија и мобилен идат у река, у природа. Во Србија наши колеги, на пример Попович што има и риболовни списанија и прекрасна акција уште пред 10 на 15 години имаше. Тоа не е топла вода, мислам, тоа ја спроведуваше, врз основа на некои акции во Германија или Австрија што биле спроведувани, а тоа е подобро боцни се на јадица отколку на игла. Така е. Буквално. Така е. И на вистина, ова е прекрасна работа која што се случува и убаво е што градот го препозна тоа. Така е. Може би треба се претвори во некаков систем, малце поорганизирано, може би по школи, да си имаат некаков ред од се школите, сите што би сакале да се засенат, да ги имаме како список и едукатори, аматери, рекреативци кои што ќе сакаат, кои што ќе излезат. Веќе Македонската риболовна федерација тоа го почна. Ништо комерцијално, а да биде сепак со голем акцент и ефект. Види, овие дечиња што не само кога има надпревари, има нели преку ден риболовци, а особено кога се надпреварите со родители што доаѓаат, нема детенце што не застанало и да го интересира, знаете. До претходно ништо не знаело, пример. Значи, многу интересно е тоа движење во природа и така, знаете, кога ќе фати некои рибче и сваќате? Да. Па секако, на Запад веќе е буквално актуелно, и тоа е нормална работа, да се воведе природата во наставата. Буквално, или пак децата да се изнесат во природа на настава, уште од детските градини. Да. Градинки во нордиските земји има градинки специјално направени во шума, каде што децата ги пуштаат цел ден надвор. А ние секако и мајките и татковците млади, особено леле ќе ни настане детето и така натаму, но има а многу е една филозофија во градот. Да, токму така. Токму така. И има еден баланс помеѓу напливот на технологија и отсуството од технологија кога човек е во природа, буквално. Сето тоа вие... Не ти треба диазепам кој иде на риболов. Сите пиеме по диазепам за притисок. Јако идам на риболов, нема шанси лек да се напи. Тапата ми е најголем диазепам. А, не, јас си земам помалку. Ништо не земам. Во шишенци. Добро, тој е диазепам стандарден. Тоа е веќе течен диазепам. Тоа е течен диазепам. Па имаше еден психолог кој што на своите пациенти им велеше дека ако сакаат да се смират, треба да одат на риболов. И кога е терапијата успешна? Кога ќе се вратите од риболов? Ако ги затворите очите и тапата повторно, пливката ви излезе пред очи, тогаш терапијата е успешна. Успешна, така е. Се, ние може рибарски се изразуваме тапа уместо пливка, нема да ни замерат. Нема да ни замерат. Наш речник е тој се. Двојно, риболовене, спортски речник. И жаргон. Така е. И оној, тој е професионален речник. Професионален наш риболовен професионален. Кој што сакав да кажам. Извините, прекинав. На семафор ќе застанам негде и овие момчињава што перат прозори лево десно со кои што лично не се знам, меѓутоа тие ќе ме препознаат и велат: "Добро ви Кире, не ми е јасно. Е како можеш цел ден да седиш и да гледаш во една тапа? Не те ли нервира тоа? Како можеш да не бидеш нервозен од тоа?" Не знаат или им објаснувам дека трпението се стекнува токму таму. Има нешто што е дури и научно докажано, што е јогата. Крсно се седнува и се гледа во една точка. По извесен број секунди, таа конкретната точка се замаглува, станува дефокус и почнува да се јавуваат ликови. Истите тие ликови мене ми се јавуваат кога гледам тапата.
Значи не седам крсноце, не е така релаксирана позицијата, иако можеш и да стоиш и да седиш, меѓутоа многу ликови гледам како тапата се мрда од водата, си гледам илјадници ликови кои што си препознавам. Значи тоа така релаксира, така прави психофизичка катарза. После што кога доаѓаме во градот, кога влегуваме во градот, кога ќе видиме зашто се нервираат луѓево, си викаме што праве овие, губеа време овде. Токму така. Или ја што правам да се вратам во градот. Да, што татка бара. Да. На вистина, токму тоа, значи ние буквално сега го изнесовме духот на настанот. Суштина. Јубилејот 90 години практично. Токму тоа ги поврзува луѓето, токму тоа што го чувствуваат. Буквално тој и природен инстинкт, инстинктите се буквално се возобнуваат во нас, а кога човек ги има своите природни инстинкти, тој подобро се справува со обштествените товари кои што се сублимирани во едно нешто, а тоа е урбан стрес. Многу комплексна беше реченица, но да поедноставам. Значи, ние риболовците секојдневно се надградуваме во своите искуства, исто толку се надградуваме и во опремата. Секој ден по нешто ново излегува. Во една ревија, која што во Србија излегуваше многу добра ревија, некаде на првата страница која ќе отвориш, излезе еден воблер, за кој што насловот беше од уредникот на Вестикот, се мислевме дали да ви го прикажеме овој воблер. Толку е совршен, што риболовецот не може да прави. Само фрли го во вода и рибата се фаќа. Обратно, рибата сигурно не е толку интелигентна како што ние имаме капацитет на мозок. Така? Меѓутоа, дотолку над преварот е поголем, затоа што рибите имаат исклучиво инстинкт, со кој што се борат против сите наши трикови. Токму така, и поентата на ловот и на риболовот е да се пробие од браната на рибата и на дивечот за да се улови. Тоа не е во нашата природа. Исконски го имаме во себе. Инсертите што поминаа токму надпреварот, кога се делеа наградите, екипно беше прва да ги спомнеме од гнилање елита, па потоа Крап од Радовиш, Црна река од Битола и четврти, најнеблагодарното место, нели, е Магдам од Куманово, но добро се борја. Нивниот член Маријан Георгиевски, познат под прекарот Роналдо. Да, Роналдо. Добар беше Роналдо. Буквално... Роналдо, мислам, дека е во поединец. Обелуваш на образот, второ место. Второ место освои. А инаку, членовите на екипата Елита од Гнилање, Драгон Максути и Мервам Байрами, беа прв и трет. Буквално и тие беа, го покажа она швајцарско знаење што го имаат и го употребија многу и многу беа компактна екипа. Еве ги радовишаните. Да. Ама тој наш ние им дадовме еден надпреварувач се, значи ние сме заслужни. Да, со поземени играч. Со поземени играч. Трансфернар како и Бабуна од Веле се расадник на спортски риболовци кои што играат како спортисти за повеќе екипи. За повеќе екипи. Навистина, а четврти беше Иванчо Богоевски од Вардар, вашиот надпреварувач, кој што за нијанса, мислам дека не беше трет. Тој за маце, види, почна со ситни риби и сака се почне нешто крупно. Да продолжиш со ситни, мислам дека ќе беше меѓу првите тројци. Или може би вие... Дека ја го посматрав, мислам, често. Вие намерно сте го суздржале малку предност да дадете како домакни. Па, ферплеј, предност од десна страна. Добра, тоа е тоа се. Ова година освоивме све што може Вардар, се редно е некој друг да освои нешто. Буквално еве ги гледаме луѓето кои што беа први, навистина беа компактни и сите практично екипи беа и сообразни и со облеката, и со опремата, но вие исто така се покажавте како клуб, рековте дека тоа се големи средства за вас. Јас мислам сепак тоа се мали средства, треба да се зголемат тие средства, сепак град Скопје е милионски град, би рекле, нели, сега и за една ваква работа која што задира за сите генерации, особено за најмладите ги потикнува на спортски активности и престој во природа и да ја сакаат природата во самиот град и да се
тука да се дружат плюс нивните баби, дедовци, родители, так. Тоа се повеќе генерации, значи так, ги поврзува и повеќе генерации луѓето, а исто така и ги поттикнува на убави работи. Имавте богати награди, чинам. Имавме многу богати награди, како редко каде, мислам на Балканот, а може би и во Европа, дадовме оваа година богати награди. Негде ка околу 80.000 денари беа наградите, меѓутоа постојано ќе речам имавме може би помош. Тоа е зборуваме богати награди, сепак е релативно. Да. Господине Панов, бидејќи на приватните купови се многу побогати наградите, ова се на здруженија и од федерации представници. Зборам награди што дават непрофитабилни организации. Тоа е клучно збор. Тоа е клучно збор. Јас се надевам дека ова соработка со град Скопје без разлика дали е градоначалник Петко, Трајко, Станко, ќе продолжи. Значи, во кај нас рибарите нема политика, нели? Токму така. Кај нас е забрането да збориме за политика во здружението наше. Па и некој ќе прозвори и ќе летне од манадо, не е битно. Кој сака може што сака да биде. Меѓутоа, кога ставаме збор за дружба риболов нема, и затоа се надевам дека традицијата ќе продолжи понатаму, ќе не подпомага град Скопје во организација на вакви. Па ако сакаат Господ да им ги прости гревовите, ќе мора да го подржуваат вака. Тоа ти го рече, ние си молчевме. Не да ме зарова таму назва. Не, не, секако. Кире, вие сте познат спортист, спортскиот дух го пренесувате секаде. Мислам дека повеќе од 15, чинам и 20 или 17 точно години сте возач на адреналински трки 4 пати по 4, рели возач. Дистинкцијата помеѓу риболовот и помеѓу рели возењето... Како ме погоди со прашањето, значи, ги гледав инсертите, па ми дојде, рече си, истата асоциација. Едно е да се рекрира покрај водата, релаксирано да се приде до неа, да се има добар пријател или добри пријатели, кои што не зборуваат премногу, а сепак кога ќе кажат нешто ќе биде духовито за да проложи релаксацијата. Меѓутоа тоа е онака кога е се опуштено. Им посакувам на рекреативците и малку спорт, и малку надпревар. Чувството кога ќе се качиш на оној трон, дали си прв, втор или трет, е толку убаво. Значи адреналинот е и додека ја возиш трката. Адреналинот е и додека го фрлаш мамецот и ја влечеш рибата. Меѓутоа, адреналинот силно удира кога си на тронот и кога сите гледаат во тебе, те снимаат камери, бараат интервју од тебе, многу е сладко. Значи, им посакувам на спортистите, на рекреативците, им посакувам да бидат и спортисти, затоа што е убаво да се одбележи кој е кој. Оти кога е релаксиран риболовот, најмногу помага среќата. Току така, а и во понеделник приказните комисиски непотврдени се многу големи. Да, а добро, да. И така треба, и така треба. Денеска пак сите имаме по еден мобилен во рацете. И информацијата многу брзо лета. И сега приказните се навистина и реални. Но секако разувувување на таа убавина што имаме уште поубаво да ја сватиме, да ја во со зборови, не може да се искаже, па ни помагаат мобилните телефони да се доискажеме, што се вели. Работам маркетинг многу години, а маркетинг на турски се вика чалам. Да, точно така. Значи, кога ќе фатиме добра риба, сите сакаме малку чалам да направиме да се види. А денеска со мобилните телефони информацијата многу брзо лета, што може да даде и добри резултати. Веќе следниот ден нашите пријатели да бидат на истиот терен и да го доживеат истото задоволство. Токму така се. Сите се фалат со големи риби. А јас сум коректен. Пред минатата година во така во октомври, најубав месец е септември, октомври, ноември, мислам барем за мене за риболов, фаќам рибче полкрцко. Микро. Микро, ама синот го снима, му викам, остане трската, снимаме како го враќаме, дека помало рибче никој не фатил до се. И го дам на Facebook.
Значи не само големи, треба да си коректни, да знаеш и мали рипси. Не знам, овде нема технологија, значи ги покажевме тој спот. Може би во некоја друга прилика. Во друга прилика, кога ќе зборуваме за рекреативниот риболов. Донесете го рипчето. И вашите искуства, вашите искуства ќе ги пренесеме со драго срце, ќе ги пренесеме, бидејќи и ќе зборуваме секако. Ние сме сега тука за да зборуваме за еден прекрасен јубилеј 90 години Вардар. Но ќе треба да зборуваме и за теми кои што ги тангираат и тоа како на сите риболовци, тоа се концесиите, тоа е рекреативниот риболов, кој што треба ете, со радост да фаќаме мали рипчиња кои што угинуваат заради некој што црпи песок во реката. И криволовството, и трпењето треба да го фатите во некој од емисиите. Токму така, и ние сите ги знаеме тие појави, треба надлежните да ги санкционираат. Вие како Сдружение многупати реагирате и буквално си имате проблеми кои што ги решавате во, името на сите. Постојано сме во акција, што да ви кажам. Така, но сега ќе ја оставиме таа тема за друг пат, но тоа не е алиби дека не зборуваме, сега само ја спомнуваме. Ќе ја елаборираме со факти, со фотографии, ги имаме, така, нели, имаме фотографиите кои што се од вашите активности, потоа сузбивање на криволовот, кој што е дури најмала штета во она хемиско работа, уништување, да. Или од и биолошко. Да, или биолошкото уништување со вадењето песок, менувањето на корита. Абсолютно. Тоа се страшно. Може би председателот сепак треба да нафрли една реченица што е нашата перспектива. Друштвото постои 90 години. Како ќе живееме кога ќе има 100? да сме живи и здрави, кој ќе има 100. Овие или... помладиме некаму мислат. Ке чекаме, не? Не, ке чекаме нашите. Видите... Види, ова што го кажа Кири, интересно. Значи, во друштвото наше, кога рековме 90 години, сега Душко Сандевски, Батко Ацо, ти имат по 87 години, ама секој ден се присутни тука. Сега да кажам, тоа е една традиција, многу убава, се негува, и пензионерите си доаѓаат тука. И вие ги почитувате. Ние ги почитуваме. Да. Па се надејаме и нас помладите понатака ќе не почитува. Значи, останала таа традиција, таа дружба, од најмали до најголем. И тие се постојано тука. Да, и буквално е... Они буквално... Човек на човек... Нема пораки, нема пораки, нема телефонски ујања, веднаш преку... преку стол се комуницира, што се вели. Не, тука комуницираме, нема. Да, навистина, навистина е... Расте ли бројката? Прости ми, малку се инстинктивно се претворам во новинар. Расте ли бројката на членовите на Вардар? Едно време малку како да поспадна? Едно време поспадна... Говорејќи за перспективата, да, на друштво. Едно време поспадна, меѓу тоа сеја повторно сме на некоја бројка од 6000. Тоа е голема бројка, човече, 6000 члена, на ова нема штија. Ти да извадат легитимација, да се членови наши, тоа... Да, има голема тоа не значи дека 6000 дозволи се купуваат, се извинува. Значи, секој знаете, вие мора да има легитимација. Пред се. Пред се, за да лови риба, да оди, да излезе, да обавува спортски риби. Мора, рекреативен риболовец. Без таа легитимација не може да извади дозвола од било кое друштво, никаква. Е, сега ние имаме 6000 такви членови, што не значи дека сите 6000 имаат дозволи од наземено. Може... Добро. Се членови на другите. Некое, да, може би сојузна... Па не, некој, например, наши се членови ќе извади дозвола да лови кавадарци. Така, не лови на Вардар, пример. Сакам да кажам. Во таа смисла, тогаш не му треба дозвола. Ние сме концесионери на Бадарана, тој не оди. Меѓу тој е на член, ќе извади за некое друго место. А иначе за дозволи, меѓу 2-3 дозволи, па и тоа не е лошо. Пред десетина години Ловечко око ја буткаше кампањата за разграничување на риболовната практично членарина на неколку делови, на три дела практично. Риболовна легитимација, на рекреативна, потоа членарина кон друштво и дневна дозвола. На тој начин... влеговме во едни нови, да речеме, простори, кои што се дел од современиот риболовен свет, и Македонија може да се пофали дека го чекори тој пат, и со нови дисциплини воведување во Македонската риболовна федерација. Така. Освен пливка, имаме краб, така, имаме спин и имаме мушичка. И сето тоа дава за право да кажеме дека и Вардар сето тоа го турка, бидејќи
Mora da ve pohvalam, bukvalno ste šampionsko združenje so mnogu pehari, mnogu medali. Blagodaram. I rasadnik na ribolovci koji što, kako i preska što se pošeguva, igrati za drugi protivnički timovi. Во таа насока сам оваги, кажем, на Пловдив 2016-та ние освојаме 16-то место во свет, на светско првенство. На светско првенство. Во екипни спортови тоа само рукометарите и кошаркарите го имаат, друг никој не го освојаме. Токму така, и крабджиите, само да подсетам, еднаш беа втори крабджиите, потоа беа 2009-та во Франција. За светско првенство, крабджиите беа седми. А, тоа е добар успех, седми, тоа е личен. А втори поединечно. Многу голем успех. Тоа е огромен успех. Така што кога ќе се појават, може би шеговито ќе звучи тоа, македонските риболовци, крабджиите на светско првенство, стрепат од нив, бидејќи не знаат во каква форма ќе бидат и што ќе направат. Другите репрезентации си ги знаат можностите, на која вода се, која екипа, англичаните каде играат добро, на други каде што биле колонисти таму играат добро. Тоа е долга приказка за крабджиите, тоа е посебно, нели? Посебна приказна. Името на нашиот клуб е Вардар. Да. Може би малку да спомнеме што правиме ние со реката, со Вардар, бидејќи ги следам тие настани. Значи, чувањето, ловочуварската служба по Вардар и порибувањето. Колку пати тоа го правиме годишно, секогаш се снима, да. Им кажуваме на рибарите во тој период да не ловат мали пастрмчи и така натаму. Така. Може би тоа од каде се рибите, од каде е рибниот фонд, колку пати годишно порибуваме. Види, тоа не се знае, мислам, кај нас има само еден репроцентар, сега два се веќе репроцентар, тоа крапка што зиеме и еден репроцентар за пастрмка. Тоа го знаат сите во Македонија здружење, таму взимаме риба, него, знаеш, кај нас е проблема што ние некако се направивме еден обид да донесеме некоја риба надвор која што можеби не е автохтона за нашето подрече, но би успевала, сигурен сум, например, од белата риба, сакам да кажам. Девериката. Девериката. Е, конкретно за неа зборевме, можевме од не, сега, граблива, не, не, граблива риба, слична на попадиката, иста сорта на риба, иста врста сте. Прави големо задоволство, расте брзо и поголема расте. И така натака, за да може ние, например, у Вардар сме задолжени краб. Ние ќе офрлиме крапот кај Мостон, онде, кај Обединети нации или подоле, негде не е битно. Кајде. Ние гледаме тоа тајност, тоа зашо одма после тука доаѓа, не е ни битно, фаќаат. Сега крапот кај ќе успее во Вардар одека на нашето. Сега друго здружение порибуваат овој рибари 2011-та. Не е битно, меѓутоа тој крап секој иде надоле, ние немаме интерес. Значи Вардар треба со таква риба да се пориби за да има риболовците бидејќи повеќе пливкари се на Вардар во најголемиот дел овие. Да има задоволство на целото течение, тоа сакам да кажам, тоа цело значи и да се пориби со кркушка, немаме кркушка, да не е во изумирање, сваѓате. Тоа е многу интересно. Сите се посаде со неа. Со неа, така е. Видиш, веќе загатнавме теми кои што понатаму ќе си дадам за право да ги елаборираме и ве поканувам само терминот него закажуваме повторно да се дружиме во нашата телевизиска програма. Тука ќе привршиме ова специализирана емисија за вашиот прекрасен јубилеј 90 години и да даде Господ на 100 годишнината да се видиме да повторно. Да му се оствари. Еве каде, не. Еве каде, токму така, а секако ќе ни се оствари, а и да доживееме и понатаму да ги славиме овие прекрасни јубилеи. Тука ја завршуваме нашата телевизиска програма со риболовен поздрав, бистро до наредното видување. Мегамотот Скопје. По најповолни цени нуди елементи за грејење и за вода. Мегамонт. Лидија Зорба. Применета психологија за личен развој на умот и на телото. Едукација, тренинг, советување. Лидија Зорба. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија.
Ekološki turizam. Selo Smolari, Republika Makedonija. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.